толкова се настаните за денес? Нема оцени за процентот, туку бараме почитување на колективниот договор, порачаа просветните работници од Охрид. Во Струшко половина од учениците одат на настава. Укинување на рестриктивните мерки против COVID-19 препорача Комисијата за заразни болести. Следниот самит на Отворен Балкан ќе се одржи во Охрид. Нема прекин во испораката на руски газ преку Бугарија, вели министерот Бектеши. За најавените и за останатите содржини за денес ке ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме сончево и многу топло време со дневна температура над повеќе годишниот просек за овој период од годината со максимални 20 степени Целзиусови. Во текот на ноќта среда кон четврток претежно ветро време со локална облачност и топло. Во четврток над најголем дел од стариот континент ќе преовладува стабилно време. Локално на Пиренејскиот полуостров, како и во Југоисточна Европа, ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со услови за локални врнежи од дожд. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево време со локална облачност и посвежо со пад на температурите. Локално во јужните и источните предели се услови за слаби локални врнежи од дожд. Максималните дневни температури во интервал од 15 до 25 степени. Во Македонија во четврток во утринските и предпладневните часови ќе преовладува претежно сончево и топло време. Во попладневните часови зголемување на облачноста која што локално во југозападните, јужните и југоисточните предели ќе услови умерено облачно и нестабилно време со услови за слаби локални врнежи од дожд. Температура во Македонија ќе се движи во интервал од 15 до 25 степени. Во Охрид во четврток во првата половина од денот ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност, ветровито и посвежо. Во попладневните часови услови за локални врнежи од дожд. Дневната температура ќе достигне до 19 степени. Во петок умерено облачно со сончеви периоди, а попладне нестабилно со услови за слаб локален дожд и температура до 18 степени. Во сабота и недела умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и посвежо време. Минималната температура од 5, односно 6 степени, додека пак дневната до 17 степени. Како да го искористам слободното време за дополнителна заработка? Каде да најдам работник при зголемен обем на работа? Хотам го има решението. Бидете дел од проектот Платформа за вработување и социјални работи. Ако си невработено лице, студент, ученик постар од 15 години или вработен со согласност од работодавачот, пријави се за дополнителна заработка со платени придонеси и евидентиран стаж. Ако поседувате угостителски објект, изберете работник за краткорочен ангажман за кој проектот ги враќа платените средства за придонеси и персонален данок. Регистрирај се веднаш на hotam.mk. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Нема уцени со проценти за покачување на платата, туку бараме покачување на колективниот договор во образованието. Сакаме усогласување на нашата со минималната плата на национално ниво.
Порача просветните работници од Охридските училишта кои се револтирани од повеќегодишното нивно маргинализирање во општеството. Охридските просветни работници продолжуваат со штрајк. Револтирани се од дезинформациите кои се шират во јавноста во врска со нивните штрајкувачки барања. Билјана Чинковска, председател на синдикалната организација од Основното училиште Христо Узунов, од името на колегите, појасни дека не станува збор за оценување и пазарење за проценти за покачување на нивните плати, туку инсистираат на почитување на законите и колективниот договор во образованието. Барат да се реши годишниот јаз во неусогласеността на нивните плати со минималната плата на национално ниво. Со овој проблем, све погодени сите просветни работници, а за проблемот не се зборува јавно, ни од председателот на СОНК, нити од владата, кажува Чинговска. Минималната плата на просветниот работник е 9900 денари и на тие 9900 денари се рачунат коефициент на сложеност. Кога пораснала минималната плата на национално ниво на 12.000, просветните работници, минималната од 9.000 кај просветните работници, не е усогласена на 12. Не е усогласена со порастот на 14.750, не е усогласена со 15.200, не е усогласена со 18.000 која е сегашна плата. Просветните работници бараат од владата да не бидат ставени на маргините на општеството. Инсистираат да се почитува нивното законско право според колективниот договор кој од 2012 година досега им е ускратувано. Не сме против нити новиот колективен договор кој се најавува, напоменува Чинговска. Прво да не доведат на ова ниво, кој ни го должа, значи во ова изминат временски период, ова е долг нивни. Не е по наша вина, по нивна вина е. Ние не сме виновни што етапно владата не го согласувала минималецот. Ова е нивни долг према нас. Прво бараме да се доведиме на ова ниво, оваа разлика од 20.000 да ни биде надокнадена и надополнета, а потоа ќе си одат по новиот договор кој е во подготовка. Од владата бараат спогодба која ќе им биде гаранција дека во одредена временска рамка усогласените пари ќе им бидат исплатени на просветните работници. До тогаш ќе продолжуваат со штрајкот кој навлегува во третата недела од прекинот на наставата во средните и основните училишта. Со оглед на тоа дека веќе трета недела трае штрајкот на просветните работници, расте загриженоста на родителите за тоа дали и како учениците ќе го совладаат пропуштениот материјал во краткиот период кој преостанува од учебната година. Посебно е проблематично како ќе се дореализира наставната програма за деветто оделенците и матурантите, за чие понатамошно школување конкурсите се веќе објавени со конкретни рокови. Наставата да се организираме и да ја надополниме. Материјалот веднаш ќе биде надокнаден. Единствениот проблем може би постои најмногу кај матурантите. И затоа би сакала, значи, што побрзо владата да ги услиша нашите барања, како што кажав, само еден договор да се подпиши и ништо повеќе. И да, да се прецизират како наша гаранција. И веднаш продолжуваме. И со матурантите ќе биде решен проблемот. Во Струшко пак половина од учениците одат на училиште. 38% од наставниците и професорите се обидуваат да реализираат настава. Останатите штрајкуваат. Вистински образовен хаос. Не се знае како ќе се надоместува изгубената настава за одредени предмети од професорите кои штрајкуваат, но и за учениците кои повеќе од две недели воопшто не одат на училиште. Рече се половина од учениците во Струшко одат во училиште. Голем дел од професорите и наставниците се обидуваат да реализираат настава, но 62% од членовите на синдикатот и натаму штрајкуваат. Па затоа дел од часовите се реализираат, но дел се губат, а половина од учениците воопшто не одат во училиште. Директорите на училиштата велат се обидуваат да воспостават настава во интерес на учениците, особено за матурантите, за кои се пробиени сите рокови. Сето ова оди на штета само на учениците. Веќе се пробиени сите рокови и во однос на државната матура. Не се одржали нити класните совети, учениците не се оценети.
апел еден поголем и до родителите, и до учениците, и до наставниот кадар да излеземе во пресрез, значи, на учениците. Од регионалниот СОНК велат и покрај притисоците од власта, сложни се да издржат до остварување на своите барања. Децидни се, штрајкот продолжува. Ги има притисоци и тоа, да ви кажам, не се директни и се повикува, да речеме, на некои апели, дека се грижат повеќе тие за децата, тоа што ние, што цело време го поминуваме тука во училиштето со децата. И едно да ви кажам, никој не ги сака децата повеќе од што ги сакаме ние, наставниците. Тоа да ви е јасно и на сите. Несогласувањата и штрајкот предизвикаа образовен хаос. Дел од учениците следат одредени часови, дел воопшто не одат на школа. Не се знае како ќе се надоместат изгубените часови по одредени предмети од професорите кои штрајкуваат, но и учениците кои повеќе од две недели не одат на училиште. Укинување на сите рестриктивни мерки за справување со COVID-19 препорача Комисијата за заразни болести по денешниот состанок. Останува само мерката за задолжително носење маска во здравствените установи, аптеките, јавниот превоз и домовите за стари лица. Од комисијата апелираат до граѓаните да ги практикуваат препораките за лична заштита и хигиена и воедно подсетуваат дека вакцинацијата и понатаму останува најдобра и најефикасна мерка за заштита на здравјето на населението. Управата за водење матични книги стапи во генерален штрајк. Од утро во услугите од управата не се достапни за граѓаните. Според изјавата за МИА на Тони Милошевски, председателот на Независниот синдикат на управата, во штрајк се сите подрачни оделенија или 90% од управата. Независниот синдикат на управата за водење матични книги бара колективен договор на ниво на работодавач, линеарно покачување на платите и унапредување на работните позиции. Од Независниот синдикат најавуваат дека ќе штрајкуваат се додека нивните барања не бидат исполнети. Во рамки на програмата на Црвениот крст во акција «Промоција на хумани вредности», Црвениот крст од Охрид организира настан, прошетка и кратка работилница за подигнување на еколошката свест кај младите. Биди екологиста, не песимист, е мотото на настанот кој го организира Црвениот крст од Охрид со цел да се поттикнат сите младинци да разбудат својата еколошка свест и направат мал чекор за големи промени. Настанот ќе се одржи во сабота, 30 април, со почеток во 11 часот и 30 минути на градскиот плоштад. Од тука па до паркот после мостот Студенчишта е организирана прошетка по Охридскиот кеј. На финалната локација, со почеток во 12 часот и 30 минути, учесниците ќе имаат можност да присуствуваат на едукативна и интересна презентација, испреплетена со вежби, едукативни игри, на тема екологија. Информираат организаторите. Интересен е начинот на кој што се платја влезница за овој настан. Заинтересираните со себе треба да донесат 5 шишиња или пак 3 лименки, за да можат да бидат дел од настанот. Програмата Црвен крст во акција «Промоција на хумани вредности» представува национална алатка за привлекување и задржување волонтери во Црвениот крст на Република Македонија. Истата се имплементира во сите општински организации на Црвениот крст и на годишно ниво обучува околу 1200 младинци потенцијални волонтери во организацијата и 40 дисеминатори кои работат со младите. Младите добиваат обука за вредностите на Црвениот крст, учат за културата како систем на вредности, за културата на диалог како основен предуслов за градење на интеркултурно општество. Младите во текот на овие обуки добиваат и практични знаења, како да изработуваат мали проекти за добробит на заедницата во која што живеат. На годишно ниво се изработуваат од 150 до 200 мали проекти преку кои му помагаат на ранливото население. Прекинот на испорака на природен газ од Русија кон Бугарија не е поврзан со Република Македонија, односно имаме континуирана испорака на газ од Газпром преку газоводот од Бугарија, истакна на денешната пресконференција министерот за економија Крешник Бектеши. Исто така, од наша страна се подмирени сите обврски во делот на снабдување на природен газ во земјава, додаде министерот. Рускиот енергетски гигант Газпром тврди дека ги прекинал сите испораки на газ и за Бугарија и за Полска откако двете земји одбија да почнат да плаќаат за испораките во рубли. Прекинот на испораката на природен газ од Русија кон Бугарија не е поврзан со Република Македонија, односно ние имаме континуирана испорака на газ од Газпром преку газоводот од Бугарија, истакна на денешната пресконференција министерот за економија Крешник Бектеши.
количините, преку граничните количини, да бидам поточен, во интерконекторот меѓу Македонија и Бугарија се резервирани до 2030 година од страна на Газпром. Ако се раскине тој договор меѓу Бугар Трансгаз и Газпром, значи ние ќе имаме опција да се снабдуваме со природен газ од други извори, од каде што има, значи, интерконектори и каде што има коридори за снабдување. Но во моментот редовно и во континуитет, значи, се одвива снабдувањето со природен газ од преносната мрежа што ја имаме со Република Бугарија. Уделот на увозот на нафтени деривати во земјава со потекло од Русија е приближно 8%. Во нашата држава има активни три системи за дистрибутивни мрежи за природен газ. Едната на технолошките развојни индустријски зони, на јавното предпријатие Струмица Газ, кој има 315 потрошувачи, и на јавното предпријатие Куманово Газ со вкупно 100 потрошувачи. Неголема потрошувачка на природен газ е во зимските месеци, зошто овој енергенс се користи најмногу за производство на топлинска енергија во земјава, истакна министерот за економија Бектеши. Според денешните состаноци што ги имав и со торговците, и со Гама, и со НЕР, значи, согласно сите информации, се дека се подмирени сите обврски од наша страна во делот на снабдување со природен газ во Северна Македонија. Но, освен што испораката не е прекината, значи ситуацијата секогаш знаеме дека е многу комплексна и никогаш не се знае какви одлуки може да се донесат наредните денови. Но ние како институции, како држава, сме подготвени и имаме соодветни алтернативи за секаква одлука која би можела да се донесе. Следната недела во Бугарија ќе се одржи министерски состанок во Бугарија на земјите од регионот, со цел да се презентираат сите потреби на нашите држави и со тоа да имаме во континуитет и снабдување со природен газ и други енергенси во Западен Балкан, а посебно во Северна Македонија, подвлече министерот Бектеши. Следниот лидерски самит на Отворен Балкан ќе се одржи во првата половина од јуни во Охрид, информираше премиерот Димитар Ковачевски по неговиот онлайн состанок со председателот на Србија Александар Вучич и со премиерот на Албанија Еди Рама. На самитот во Охрид ќе бидат подпишани значајни договори и меморандуми за соработка во културата, туризмот и економијата. И затоа на овој онлайн состанок беа присутни и министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска, министерот за економија Крешник Бектеши и министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски, наведува председателот на владата во објава на неговиот Facebook профил. Ковачевски најави дека на почетокот на септември заедно ќе организираат и голем туристички саем на вино и храна во Србија. Уверен сум, додаде премиерот, дека македонските производители на вино и храна ќе имаат што да му покажат на регионот. Тој посочува и дека иницијативата Отворен Балкан останува отворена за Црна Гора, Косово и Босна и Херцеговина. Заедно сме Европа, потенцира председателот на владата во објавата на Facebook. Следуваат вестите од светот. Најавата на Газпром дека еднострано ја запира испораката на газ за клиентите во Европа е уште еден обид на Русија да го користи гасот како инструмент за уцена, изјави председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен. Таа посочува и дека земјите членки имаат план за вонредни ситуации, за такво сценарио и работеле со нив координирано и солидарно. Фон дер Лајен порачува и дека ќе продолжи да работи со меѓународните партнери за да обезбедат алтернативни текови со европските и светските лидери за да се обезбеди сигурност во снабдувањето со енергија во Европа. Шефот на Светската здравствена организација синоќа ги повика земјите да продолжат да ги следат инфекциите со коронавирус, велејќи дека светот е слеп за тоа како се шири вирусот поради падот на стапките на тестирање. Генералниот директор на СЗО Тедрос Гебрејесус синоќа ги повика сите земји да не се опуштаат кога станува збор за ковидот, нагласувајќи дека поради помалиот број тестови не може да се види како се шири вирусот. Тој рече дека тоа ги прави сите слепи за моделите на пренос и еволуција на вирусот. Кина ја забележа првата инфекција кај луѓе со сојот на птичи грип H3N8, соопштија во вторникот здравствените власти во земјата, но рекоа дека ризикот од негово ширење помеѓу луѓето е мал. Утврдено е дека 4-годишно момче од централната провинција Хенан е заразено со оваа варијанта откако на 5 април добило треска и други симптоми. Ниту еден близок контакт не е заразен со вирусот, се вели во соопштението на Националната здравствена комисија. Како што истакнува, детето било во контакт со
кокошки и врани кои биле одгледувани во неговата куќа, пренесува Ройтерс. Варијантата H3N8 предходно беше откриена на други места во светот кај коњи, кучиња, птици и фоки, но не се пријавени случаи на H3N8 кај луѓе. Судот во Мјанмар ја осуди поранешната лидерка Аунг Сан Су Чи на уште 5 години затвор поради корупција, јави агенцијата Франс Прес, повикувајќи се на извори блиски до судскиот случај. Во овој дел од судењето 76-годишната добитничка на Нобелова награда за мир беше обвинета за примање подкуп од 600.000 долари и повеќе од 11 килограми злато од поранешен функционер во регионот Јангон. Таа ги негира сите обвиненија. Сан Су Чи беше соборена со државен удар во февруари минатата година и од тогаш издржува затворска казна. Таа предходно беше осудена на 6 години затвор. Ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.